Теренско истражување на тема туризам, активност на работен пакет 3 од Алијансата Колорс, се реализира денеска на Факултетот за туризам и угостителство при Универзитетот Свети Климент Охридски. Настан на кој денеска гостуваат и активно учествуваат гостите на Универзитетот во рамките на 9-тиот ректорски форум на Европски универзитети, што се реализира деновиве во градот. Теренското истражување е фокусирано на туризмот како регионален приоритет. Учесниците имаа единствена можност подлабоко да ја истражат темата преку споделено практично искуство, како и да се дел од интерактивната сесија, академската дискусија со локални туристички експерти, туристички работници, професори и истражувачи. Приликата ректори и проректори гости од форумот да се вклучат во настанот произлегува од суштината на ова важно академско регионално тело за соработка, чии приоритети се универзитетските сојузи, универзитетските вредности и алијанси, што за УКЛО е исклучителен момент, бидејќи се реализира во светлината на неговата актуелна вклученост во Алијансата Колорс, велат од Канцеларијата за односи со јавност во ректоратот. Во рамките на работниот пакет 3 се зборуваше за богатото културно-историско наследство на Охрид, Охридското езеро како посебен биосистем, но со посебна туристичка вредност и статусот на светското наследство заштитено од УНЕСКО. Средбата овозможи вмрежување на професионалците од сите области. Ова воедно е и последната активност што се реализираше во рамките на 9-тиот Европски ректорски форум, на која ректори, заменици ректори, председатели и професори од универзитетските алијанси Colors, Eutopia и UFE дискутираа за иднината на Европското универзитетско здружување.